кога рековме преска за тие структури и луѓе, до ден денес се уште таа, ајде да кажам, црвена буржуазија од Социјалистичка федеративна Југославија, до ден денес ги држи конците, спрегајте на бизнисот на територијата на просторот на бивша Југославија. Вие не можете да купите ни грам нафта, може било кој да ви кажува приказни. Како почна тој процес на расчистување на кадрите од старите служби и како заврши? Успешно или неуспешно? Неуспешно, веднаш ќе И кажам. дали беше она големото, како да кажам, сценарио за да се анулира тој процес? Големото беше 100% сценарио. Ќе ви кажам пример. Зошто? Значи, пред да се појави големото уво, неколку месеца пред тоа, до мене дојде како препознатив човек кој што комуницира со господјот Димовски, некој неверојатен професионалист, поради душа просто не за неја имам стварно убави сеќавање. Таа знаеше да менеджира, таа не се мешаше во оперативните работи, како што некои други министри тоа го правеа, напротив, таа го почитуваше кадрот кој што беше професионален, таа го само менеджираше. Значи, неколку месеца пред големото уво, до мене пристигна еден пријател, така наречената олигархиска групација, која што патен потоа беше засегната од тоа наводно прислушкување, и токму ми прозвори дека имат информација дека биле прислушкувани некои политичари, некои големи бизнисмени. Јас револтирам, отидов кај господја Димовска и се до тој го пренесов. Значи, од нейна страна ми беше речено дека можам слободно да го тоа негирам и ако стварно продолжат дека цврсто стојат на тие ставови, може да разговара со нив. Подосна, низ една наша, така да кажем, оф рекорд истрага, утврдивме дека станува збор за на чиста класична намештајка. Материјалите кои што излегува не се материјали од Министерството на внатрешни работи, туку од луѓе кои што претходно работеле во Министерството за внатрешни работи на одредени позиции, знаат како, нели, е темплејто, како тоа сето се наведува, како информации, и од таму започна целата работа. Инаку, тоа беше една групација на, не би сега да ги спомнувам како имиња, може би гледачите тоа ќе го препознаат, кое што во периодот кога дојде ВМРО на власт, на разни начини правеше се да не дезавуира. Како? Со информации дека се прислушкуваат јавни личности, бизнисмени. Имаше случаеви кај што се поставуваа одредени рачни бомби, па истите тие што ги поставуваа, потоа ги демонтираат тие рачни бомби. Имаше тука неверојатна небулоза од разноразни информации кои што воопште не држеа вода. Така што господјот Димовска немаше ништо со тоа и кога ја прашав зошто се повлекува за големото, каже дека таа нема сили да се боре против тоа. Зошто нема сили? Мислам дека тука веќе има големо влијание и нејзината позиција во тоа време во партијата. Мислам дека се помалку имаше поддршка од страна на партијата на ВМРО ДПМН. На Лјупчо Гергевски, генерално. Да. Беше големото резултат на незиниот обид да ги растури старите шеми, да речем условно удбашки шеми. Па вака. Бидејќи знам од информации, знам дека таа има влезено во процес да ги расчистува со тие баш пред големото. Па процесот на расчистување, ако така може да се каже, јас не би рекол дека е процес на расчистување, бидејќи беше исклучително коректно тоа што претходно се направеа промени во Министерството за внатрешни работи, кадровските промени од страна на Павле Трајанов, на Пане Велев, на Љубе Бошковски, тие и останаа. Значи, она нешто многу не направи некои промени за да речеме дека расчистуваше. И дури знам многу од тие така наречени стари структури кои што комуницираа со неа на многу еден коректен начин, бидејќи Димовска беше личност која што не беше, како да ви кажам, тенденциозно да настапува кон некој заради тоа што не е од таа политичка провиненција.
немаше таков наратив, кај неја не постоеше. Да, се обидовме заедно, бидејќи тие стари структури претходно се исчистија од страна на досиеа, да речеме, ние не можеме да го најдеме нејзиното досие, кој што знам дека постои, нели? И многу други досиеа не може да се најдат. Во државата Македонија, прв пат тоа се случи 91 година, втор пат се случи 98 година, и до ден денес, вие понекогаш гледате по некои медиуми, ќе се појави некој материјал од службена белешка или било што, ние едноставно, според мене, Македонија има големи проблеми од тие непронајдени, кој знае каде сместени досиеа, исто како и оние така наречени бомби на Зоран Заев. Македонската политичка сцена уште долго ќе го трпи ударот и нема да се соземе поради тие коруптирани уценувачки материјали. Знаете, разузнавањето започнува во Венеција. Венецијанските трговци секојаш имале со нив човек кој што морал да ги собери информации да ги врати, нели? И да создаде нормално разузнавачка агентурна мрежа. И тие мрежи секојаш биле по основ на его, како модалитети, его, корупција, ова е компрометирачки материјал, пари и идеологија. Од овие 4 елементи кои ќе ги видите, визави бомбите и визави досијата, ќе најдете простор како некој кој што ги поседува може да ги моделира политичките процеси во Република Македонија, за да денес дојдеме до ситуација во која што гледаме како едните да заминат, а како другите да не дојдат. Неверојатна. И невозможна мисија е тоа. Мишлене посебно. Но не знам како ќе го решиме тоа. Едноставно Македонија веќе го доживува крајот на нештата. Ке ви поставам уште неколку прашања за Доста Димовска, бидејќи незиниот работен век овдека во службите, во партија, во политиката во Република Македонија е многу битна за денес, за дел од процесите кои што се случуваат денес, затоа и повеќе прашања ќе поставам. Околу неа, во емисијата кога тука беше Љупчо Ѓорѓиевски, тој кажа дека тој престанал да комуницира со Доста Димовска или, нели, ја екскомуницираше Доста Димовска заради тоа што таа имала некакви средби, се среќавала со тогаш политичките непријатели на ВМРО ДПМН и наводно оддавала информации. Јас знам дека станува збор за средби која што таа ги имала, например, со Фрчковски, со Палчо, со тогаш, нели, председател на градска организација на СДСМ, со Ацо Кабранов, например, као новинар, нели, левичар или ја следел таа идеологија. И така натаму се, повеќе лица, Верушевски меѓу другите. Зашто ги имала тие средби таа со нив? Бидејќи јас дел од моабетите ги знам, што се разговарале, затоа, ама, Значи, морам да кажам дека, потора се вратам дека Димовска не беше човек кој што навлегуваше во приказни на оперативно работење и постварувала контакти за да прибирање на еди какви, не знам, сознание. Доста Димовска беше политичар од голем маштаб. И као таков политичар, значи, за мене беше нормално да комуницира таа со такви луѓе од други провиниенции, што воопшто не е лошо да се комуницира, нели? На политичката сцена на Македонија сепак станува збор за политички противници, не станува збор за непријатели. Ако земеме дека во цел свет опозицијата и позицијата, тоа се двете крила на кои што се движи една држава. Ние не можеме да функционираме како сега што имаме, Мицко се сака да постави директни бедеми, колку ги постави, и тоа е прашање, но сепак Димовска не би во ниеден случај не би го прифанал мислењето на Љупчо Ѓорѓиевски. Така предавал. Но имаше една друга димензија сепак. Доста Димовска многу му сметаше на авторитетот на Љупчо Ѓорѓиевски во политичката партија.
Така што, знаете како е, кај нас ние имаме, впрочем, и тужба да се однесува на тоа. Ние имаме султан партии кои околу себе сопираат секогаш луѓе, конформисти и полтрони, кои што секогаш шефот му викаат, да, шефе, ти си најпаметен, најумен. Ако се сеќавате на првиот круг на избори за председатели, ќе ви текли како Лјупчо Георгиевски ви беше наместил масата со бели чаршави и сете, чека само да слават. Па потоа видоа тежок пораз во првиот круг, па во вториот круг моравме да правиме кој ги И апсолутно ќе се согласам со изборите. вас околу улогата на Доста Димовска во тој момент и со овие луѓе и со овие средби, бидејќи да, тоа се разговорите на се политички и се за смирување на наративи, да не се напаѓа ВМРО или да се искористи позицијата во СДСМ на овие луѓе кои што ги спомна претходно, да се искористи за да се добие плюс информација или да се делува негативно врз СДСМ за ВМРО ДПМН да ја засврши позицијата, и тоа се дел од разговорите, затоа што знам дел од разговорите кои што се правеле на маса. Од два извора имам информации. Така да, морам да се согласам со вас дека тоа е причина за тој повод за Лјупчо Георгиевски во тој момент За денонцирација. за да ја екскомуницира. Да, Инаку претходно да. немал никакво оправдување да ја екскомуницира, но ова се го измислува како некој повод и ја екскомуницира во тој момент. Зашто го прашувам ова? Христијан Мицкоски има огромна, да речам, патолошка предпазливост кога станува збор Доста Димовска или незините кадри. Условно незините кадри или кадри кои што работеле Кои што биле блиски, да. кои што биле блиски до неа, кои што работеле со неа, под изговорот дека наводно Доста Димовска го следела неговиот татко. Тоа ми го кажал на мене лично, може да потврди или да демантира, но ми го кажал. Го следеше ли Доста Димовска таткото на Христијан Мицкоски, кој што во тој момент е вработен во МЗТ? Јас се извинувам што ќе мора да го нарушам дигнитетот на емисијата, но тоа е голема глупост. Неколку пати повторив дека Димовска никогаш нема давано наредби нит во Министерството на внатрешни работи, нит во Агенција за разузнавање. Директни наредби за да се спроведат одредени оперативно-тактички и технички мерки. Имено, да ви кажам, во времето кога се уште Димовска беше министер за внатрешни работи прво, значи тоа беше веќе воспоставен ред од веќе 10 години кој што функционираше. За да дојде до таква повреда на човековите права, значи јас искуствено ви велам. Значи прво се отвараше, прво работиш 2 години, 3, додека немаш доволно информации за да можеш да побараш да се отворе претходна обработка кон одредена личност, од еди кои си причини. Кога ќе успееш да ја завршиш добро, одеш кон оперативна обработка. За да министерот за внатрешни работи ти дозволи, бидејќи во оперативна обработка станува збор за тајно следење, тајно прислушкување и ред други работи, нели, кои што се директна повреда на човекот права, значи до министерот на внатрешни работи, за да он даде на решение, требаше на мојот предлог да има 9 подписи на резолуција. Значи, секој министр кој ќе видеше тие 9 подписи, значи, јас, па мојот прв началник, па заменик началник на регионална управа, началник на регионална управа, главен инспектор, помошник, началник на управа, директор, односно тогаш подсекретар за, постои директор за државна безбедност, за да стаса до министерот. Значи, тоа е глупост. Невидена дека Димовска можела да даде, и то познавајќи ја, то сигурно можела да случи. Но, доколку на вистина, да речеме, некои колеги имале информации за тој господин, дека има активности кои што не кореспондираат со законските одредби во Република Македонија, то може да се случило. Но дека е тоа акт на Димовска од нејзината малициозност кон некого, мислам, гарантирам дека тоа не е возможно да се случи. Значи, не е зашто би бил возможно. следен?
И дали имате информации дали бил следен и дали можете да ги споделите со нас? Значи јас немам информации дали е следен господино, стварно немам никакви информации за такво нешто. Знам дека во неговата кариера има уште од југословенско време има контакти со структурата на енергетската, ајде кажам, мафија, бидејќи тоа не е мој збор. Енергетска олигархија, ајде. Не, видите, значи, главниот на таа олигархија или мафија, господинот или Вук Хамовиќ, значи, има неколку кривични пријави од Европската Унија, од држави на Европска Унија, поради тоа што е утврдено дека има исклучително големо влијание на тоа како ќе се политички определат и што ќе се движат државите од поранешна Југославија. Имено, видите, кога рековме преска за тие структури и луѓе, до ден денес се уште таа, ајде да кажам, црвена буржуазија од Социјалистичка федеративна Југославија, до ден денес ги држи конците, спрегајте на бизнисот на територијата на просторот на бивша Југославија. Вие не можете да купите ни грам нафта, може било кој да ви кажува приказни. Но секако тоа мора да се праша Вајан Шпијак. Синот на Мика Шпијак, еден од големите, да речеме, комунистички раководители, како што ги нарекуваа во тоа време, нели? Исто така и во однос на енергијата, каде што ЕВТ на Вук Хамовиќ е апсолутен господар тука. И сега во една таква ситуација, тој може кога сака да стави за министер, и обично има влијание секогаш неговиот збор на тоа кој ќе биде министер за енергетика, за транспорт и врски, таму каде што тоа има интерес. Значи, тоа е така, тоа се факти, мислам, непобитни факти, а во однос на господино дали е следен или не е, значи, јас немам никакви информации и не би сакал да шпекулирам, не го знам човекот, дали тој можеби некаде нешто имал, не знам. Добре, знаете како е тоа? Значи, вие цел живот живеете со некој комшија ваш. Човекот секој утро оди на работа, се враќа, копае бавчата, шета го куќето и ред други работи. Но, истовремено, се случуваат и други работи зад параванот, кои што, впрочем, се работа на службите за безбедност или за сигурност да ги разоткријат. И тоа, знаете, кога почна лустрацијата за која што патев јас како дел од Сдруженијето на Уставното сдружение во Штип, бев некој секретар, поднесовме представка, барање до Уставниот суд на Македонија за укинување на тој закон, кој што беше од страна на Стојан Аднов, па кога заврши Стојан Аднов рече дека сме го поништили целиот закон. Сакав да ви кажам, кога се отвори досијата, многу луѓе, едноставно, како да беше на ITP листа, кое досие ќе биде поголемо, па ми имаат приоѓани луѓе, како може Везоки за мене, има само 20 страници, па колку сакаш ти? Мислиш дека многу си вредел, па 3 пати си бил со некој офицер од бугарската армија и толку завршил твојата приказна. Така што. Беше ли доста соработник на бугарската служба? Не.